За млади, службеникот за млади треба да биде првата контакт точка на младите кои сакаат да изразат некоја загриженост, проблем или предлог за некој проблем до општината и до градоначалникот. Со службеникот за млади на општина Струмица младите досега имаат одлична соработка, доста е отворен службеникот за млади, така да и еден голем, како да кажам, браво за отвореноста на општината, не само на Струмица, туку и на општина Босилово, сега во последно време и Василево. Така да службеникот за млади е еден многу важен синџир помеѓу, алка во синџирот помеѓу младите и општината. Доколку ако младите не, сите млади не можеме да идеме кај градоначалникот и да му кажеме: „Слушајте, мене ова, ова, ова и ова ми е проблем, сакам да се реши овој, овој и овој проблем.“ Така да многу е важен службеникот за млади, неговата отвореност и колку е достапен, достапноста е многу важна, колку е достапен за да ги слушне и да ги реши проблемите на младите или да им посочи како да ги решат тие.